Мерцедес Майбах го представи својот нов спортски двосед под името SL 680 Monogram Series. Спортскиот двосед со отворен покрив ја интерпретира силуетата на легендарниот SL и претставува еден од најспортските модели на брендот во историјата. Представени се два модели, White Ambience во бела боја и оној на видеото Red Ambience во светло-црвена мануфактур боја. Ентериерот е облеан во светлина и плени со голема пространост. Во него се користи луксузната кристално-бела напа кожа на мануфактур, а со својот специфичен флорален дизајн, таа ги оплеменува седиштата, но и страничните панели на вратите, централната конзола и местата зад седиштата. Покрај презентираните, на клиентите им се достапни и останатите 50 мануфактур комбинации на бои. Двоседот е првиот модел во кој се користи карактеристична за брендот хромирана маска или решетка со фини вертикално поставени линии, која има форма на буквата А. Контурите на маската се осветлени, како што се и буквите Майбах. Во предниот браник се хоризонтално поставени елементите за усисување на воздухот, кои се хромирани и на автомобилот му даваат дополнително агресивен спортски изглед. И рамката на предното стакло е хромирана. Предниот дизајн дополнително го карактеризира мускулистата хауба и високо поставеното лого на Мерцедес. Во задниот дел, задните светла го содржат логото на Майбах. Кога на дизајнот ќе ги додадете и атрактивните алуминиумски тркала со големина од 21 инчи, страничната линија на спортскиот SL е навистина восхитувачка. Овој Мерцедес Майбах нуди и одличен акустичен комфор. Моќната изолација ја спречува бучавоста која доаѓа од патот. Дури и издувниот систем е изолиран на начин да понуди оптимизиран звук. Отворениот двосед нуди одлични возни својства и комфор за релаксирано возење, но и за спортски стил на возење. Кога ќе седнете во отворениот SL, сами можете да изберете еден од програмите на однесување на возилото, моторот и суспензијата, а тоа се програмите Комфорт, Майбах, Спорт или Индивидуал. Овој супер атрактивен Мерцедес Майбах е опремен и со вистинска ѕверка под хаубата. Тука е 4-литарскиот битурбо мотор со моќност од 430 киловати или 585 коњски сили со автоматски 9 G-Tronic менувач. Опремен е и со целосно варијабилен 4MATIC плюс all-wheel drive или погон на сите тркала и електронски контролирано заклучување на диференцијалот на задната оска, што нуди одлична тракција или прилепување на патот, дури и кога патот е лизгав, а со тоа се зголемува возната безбедност.